Ден после завршувањето на кампањата „16 дена активности против родово базирано насилство“, Форумот на жени на ЛДП ги заокружува своите активности во насока на подигнување на свеста за решавање на овој проблем и негово правилно третирање. И најавува дека продолжува и понатаму со серија активности, трибини, округли маси и работилници посветени на оваа тема. Во оваа прилика, ЛДП уште еднаш јавно ја искажува поддршката во барањето за ратификација на Истанбулската конвенција, која е потпишана уште 2011 година и претставува меѓународен документ со досега најсеопфатни законски решенија и политики за заштита на насилството врз жените. Сметаме дека правната рамка на Истанбулската конвенција и нејзината имплементација ќе дадат значаен придонес во изградбата на демократско општество, социјална инклузија и усогласување со вредностите на Европската Унија против родовата нееднаквост. Воедно, ЛДП дава целосна поддршка во иницијативата на Либералната интернационала за спроведување на кампањата за глобализација на конвенцијата во светски рамки, бидејќи почитувањето на човековите права е темелна вредност на либерално-демократската идеја и единствена насока во изградба на современо општество.